Со задоволство ја продолжуваме кампањата за безбедност во сообраќајот заедно со Министерството за внатрешни работи и Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, затоа што сме свесни дека само континуирани превентивни активности можат да влијаат позитивно на подобрување на безбедносната состојба. Овој пат започнуваме во вистинско време кампања за безбедно управување со моторните возила во зимски услови. Апелираме до сите возачи навреме да ги проверат и да ги подготват возилата за учество во сообраќај во зимски услови. Возилото различно се однесува во летни и во зимски услови. Особено по младите возачи треба да бидат свесни за опасностите доколку не ги почитуваат стандардите и прописите предвидени за управување со возило во зимски услови. Затоа посетете ги станиците за технички преглед, направете и вонреден преглед на вашето возило, променете ги гумите, користете задолжителна зимска опрема, на тој начин ќе ни помогнете на сите нас да имаме многу поуреден, побезбеден и посреден сообраќај кој што заеднички ќе продолжиме и понатаму да го поддржуваме и со Министерството за внатрешни работи и со Републичкиот совет. Ние сите одговараме позитивно затоа што од сите нас зависи безбедноста во сообраќајот. Упатуваме апел за внимателност, упатуваме апел за доследно почитување на прописите, само на тој начин ќе ги спасиме и животите и материјалните добра во сообраќајот.